период одржавме бројни заеднички средби, митинзи, влеговме во вашите домови, спиевме во вашите куќи, ве прашувавме што мислите и што сакате да се промени. Заедно со вас ја напишавме програмата и во секое наше решение, во секој наш проект се препознава вашиот удел, став и мислење. За разлика од владеачката партија, која немилосрдно ги троши народните пари за кампања, која не се воздржува, масовно врши притисоци, уцени и закани, ние настапуваме како што приличи на овој народ. Достоинствено, храбро и принципиелно, секогаш заедно со вас, со граѓаните. Заедно со кандидатите за градоначалници од скопските општини, секаде бевме најсрдечно пречекани. Каде и да отидевме, наидувавме на ваша поддршка, вие бевте нашата сила. Во Центар со Андреј не поддржавте за Скопје со 500.000 метри квадратни ново зеленило и прекинување на лудилото Скопје 2014. Во Ѓорче со Александар не поддржавте за целосно газифицирано Скопје и парна на газ во сите општини. Во Газибаба со Борче заедно ги изодевме калливите улици, не поддржавте за урбано Скопје, за изградба на нови улици, нови водоводи и канализации. Во Бутел со Коста не поддржавте за Скопје во кое се инвестира во нови индустриски зони. Во Аеродром со Диме не поддржавте за Скопје каде ќе се учи со мерак, каде ќе изградиме нови училишта и целосно нова гимназија. Во Кисела Вода со Љупчо не поддржавте за економски напредно Скопје, да инвестираме во капитални инвестиции и за отварање нови работни места. Во Чаир со Трајче не поддржавте за Скопје обединето во различностите, за град во кој повеќе нема да има поделби. Во Карпош со Андреј Петров не поддржавте за Скопје во кое победува Сојузот за иднината. Сакам најискрено, со длабока почит да ви се заблагодарам за целокупната поддршка што ни ја дадовте. Сакам да ви се заблагодарам што ни отворивте врата, што срдечно ни примивте, што бевте наши соборци и што во најтешкото време ни давате поддршка да продолжиме по вистинскиот пат. Почитувани, овие избори не се обични локални избори. Тие се референдум за промена на катастрофалните политики на Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. На овие избори гласате еднаш, но вашиот глас вреди двојно. За промена на локалната власт и во исто време за одземање на легитимитетот на централната власт. Да ги победиме на локални избори и веднаш потоа да ги победиме на предвремени парламентарни избори. Ние ви нудиме визија за промени во вашата општина и во градот Скопје. Но имајте на ум дека ниту една промена на локално ниво не е доволна ако не се промени централната власт и генералниот курс по кој се движи државата. Почитувани сограѓани, на 24 март искористете ја приликата. Ве повикувам масовно да излезете на гласачките места и заедно да победиме два пати. Да победиме за Скопје и да победиме за цела Македонија. Ве повикувам да ми ја дадете својата поддршка мене и на кандидатите на Сојузот за иднината. Не заради мене, не заради нас, туку заради вас, заради иднината на вашите деца, заради иднината на Скопје и на цела Македонија. Благодарам.